Здраво, ова е 312-тото издание на Видеологија со Златко Ѓелевски, дигитален краток осврт за актуелни филмски остварувања, односно спонтана критичка анализа која е збир на први впечатоци илустрирани со подвижни слики. На денешниот репертоар е Stop Motion од Роберт Морган, во кој станува збор за Stop Motion аниматорката Ела Блейк, глумена од Ешлинг Франчиоси од The Nightingale, која и помага на незината етаблирана аниматорка Мајка и Сузен, глумена од Стела Гонет, која ја глумеше кралицата во Спенсер, за да комплетира незиниот филм со киклоп аналоген на анимацијата на Херихаузен, затоа што е оневозможена да ја контролира незините раце, па затоа ја контролира незината ќерка, која знае да каже дека е продолжеток, екстремитет на незината мајка. По смртта на Сузан, Ела ќе се обиде да го комплетира незиното дело, но нема да може да ја емулира визијата на незината мајка, а при средбата со мистериозното девојче, глумено од личната Кеолин Спрингал, ќе започне да ја отелотворува незината мрачна бајковидна визија за човекот од пекол кој 3 дена ја прогонува девојката во шумата, за додека се моделираат фигурите со помош на распаднато месо да оживотворат и започнат да раководат со свеста на аниматорката, која постепено го губи разумот во овид да ја комплетира творбата. Манипулативната агента на Сузан е многу јасна, да го контролира секој аспект од животот на Ела, господарење кое дополнително создава фрустрации и несигурности кај незината ќерка, која живее во сенката на проминентната мајка во аниматорската сцена, создавајќи потешкоти за Ела во потрага по сопствениот автентичен израз со дистинктивна посебност. Незиниот творечки дух е хендикепиран од страна на мајката, која понизната ќерка ја користи исклучиво како алатка за сопствените потреби, но откако ќе биде отстранет овој причинител на репресија, ќе мора Ела да помине низ еден процес на себе одрекување на подчинетата персона и да се препушти на погледот во мрачнината која се крие во незините еманентни пеколи, соочувајќи се со потиснатите стравови кои понираат во делото, оживеано од мртви парчиња месо. Роберт Морган е деец кој, поаѓајќи од создавањето на наративно пространство со изразита непродзирност и нејаснотија на која се заснова суштествувањето на Ела, ќе си земам слобода да интерпретирам дека човекот од пекол е метафора за некој злосторник од незиното минато, на што укажува незината бурна реакција на идејата за допирање на прогонетата девојка, мое проектирање кое може и да не соодветствува на доживувањето од минатото на Ела, но судејќи од незиниот јалов и резигниран персоналитет, можеби се буди потисната траума од несвесното која може да се идентификува со доближувањето на оваа прогонувачка појавност. Не знам, влечам на нишка на тенок силогизам. Во секој случај, во согласност на стравичноста, која ја иницира човекот од пекол, филмот добива специфичен тон. Имено, редуцираниот диалог и молчаливоста на протагонистката, која е предадена на анимирањето и на неискажливоста, воспоставува еден траурен амбиент на гибел, една напластувачка мрачнина која нема мигновен простор за хумористичен вентил. Напротив, Морган почнува од безнадеж и завршува во небиднина, неприкосновена особеност поради која е мојот најомилен аниматор на денешницата. Играната форма преминува во анимирана, кога телесните хорор елементи се најизразити, каде се дефрагментира битисувањето на идентитетот на Ела, во буквална смисла, незините екстремитети се анимирани за гневењето да ескалира во черечење во разрешницата, која го акцентира овој хорор филм. Не би селектирал што годе хорор филм во видеологија, доколку не би сметал дека поседува квалитети со кои се издвојува од останатите и идеалното место ќе му беше во мојата друга емисија Дансе Макабре, но во случајот на Stop Motion не е само фузијата во релацијата помеѓу играната и анимираната форма, туку и поради способноста за градење и одржување на безнадежниот свет, оркестрирајќи ја пропаста на протагонистката и незините најблиски. Со оглед на тоа што ретко гледаме филмови предводени од аниматорка, нема да го земеме фетишизарачкиот однос со анимацијата и хипстерските кружоци во кои би се проектирале загадочни филмови против Морган, каде секој аниматор сака да се пробие во фелата со туѓите украдени плагиати. Секако дека најсроден филм кој сум го рецензирал во видеологија е Кошмарниот Медгод, кој исто така е анимиран филм со игран сегмент, но Типер и Морган имаат различна визија на пеколите во кои ги протнуваат нивните протагонисти, па може би поблизок до тонот и до влезот во светот во кој креацијата ќе го проголта незиниот создавач и воајерските сведоци кои ќе погледнат во забранетото знаење. Посроден е хорор филмот Цензор од 2021 година во режија на
прано бели Бонд, кој исто така уловува едно оддалечување од разумот во неповрат со параноична градација која е воочлива во стамбената трилогија на Полански или пак Berberian Sun Studio на Питер Стрикленд. Во изразот на делата на домашните аниматори Крсте Господиновски, особено во обезличените човеколики ентитети од делата на Иван Ивановски, е воочлива сродност со изразот на Морган, но драстична е разликата во неговата немилосрдна екзекуција пред се ликвидирање на ликовите. Ари Астер во Боис Афрейд исто така употреби анимиран сегмент за приказ на патувањето низ простор од страна на авторите на чилијанскиот The Wolf House, како што денес е популарно да се употребува анимација во документарни филмови за да се илустрира стремеж на некој субјект или прецрта реалноста како во Фли. Меѓутоа во делото на Морган процесот на надреалното адско анимирање е интегрален и опиплив дел од нарацијата, без кој филмот ќе беше некомплетен. Во рамките на хорор жанрот, ликовни уметници убиваат уште од A Bucket of Blood до The Devil's Candy, Velvet Buzz со Flux Gourmet и назад, и протагонистки огубат разумот и започнуваат крвопролевање од Saint Maud, The Stylist, High Tension, Carrie и многу други. Кога е прашање анимацијата на Морган, тој се изразува преку медиумот на Claymotion, што подразбира правење на аниматроника од која се моделираат месестите фигури, чие мокотрпно движење во движење го фотографира Морган за да ги придвижи во кадар, така што самиот чин на комплетирање на еден стоп-моушен филм во корелација со играната форма, како што беше Marcel the Shell with Boots On, или пак дебитанското долго остварување на Морган, е за восхит. Чинот на неговото комплетирање, трпение и посветеност на кои се подготвени малкумина во светот. Анимираниот дел со месестите битија е сроден на мрачните светови на кратките филмови на Морган. Композиторката Лола Дела Мета, позната не само по незините композиции на теремен, туку и поради употребата на атипични инструменти од стакло и метал, кои се секогаш добродојдени во жанровски филм, која треба да се изгради заумна атмосфера, која нужно е да образува емозија со визуализираните грозоморни прикази, за да биде застрашувањето ефективно за продорот во тој лиминален свет да биде непречен. Директорот на фотографија на As Above, So Below и Ноктурама, Лео Хинстин, има преодредено различна колор палета која соодветствува на расположението на молчаливата протагонистка, односно да го рефлектира незиниот натрешен порив во мизансценот со ладните тонови кои се одраз на незината смиреност во реалноста и топлите кога ќе надвладее бесот. Монтажерката Аурора Вогели треба да најде начин да воспостави баланс помеѓу играната и анимираната форма, но исто така и симбиотичка врска помеѓу истите, во која ќе се направи обид за бришење на границите помеѓу нив, што на моменти е успешно изведено, посебно кога телото на аниматорката е во распад. Режисерот Роберт Морган е аниматор чии исклучителни кратки филмови ги интерпретирам во ист ранг со делата на Дейвид Линч и Дейвид Кроненберг, без разлика што има избрано различна форма за обликување. Кошмарните светоградења, морфирање на телесноста, очудување и губиток на идентитетот се карактеристики кои може да се пронајдат во сите негови творби со гротескна детерирачка телесност. Според мене, Морган е логичен наследник на поетиката на браќата Квај и Јан Шванкмаер во рамки на прогресирање на стоп-моушен анимацијата во мрачните домени на човечката психа. Започнува да експериментира со неговиот артистички израз во 1994 година, кога го снима Параноид, во кој протагонистот се буди во 1:30 по полноќ и се сомнева дека има демнач во просторијата заедно со него, филм во кој можеме да ги забележиме препознатливите морничави Claymotion ликови кои ги користи до ден денес, играта со предмети во играна форма, распад на телесноста реферирана со белите ларви и нагласениот абстрактен звучен дизајн, чинители кои се присутни до ден денес во неговиот израз. Во 1997 го снима The Man in the Lower Left Hand Corner of the Photograph, во кој во детерирачка просторија еден старец кој низ процес на војерска обсервација затекнува соседката како се самоубива и обесеничката ја реанимира и преобразува со помош на ларва, проследено со мочуришни звуци. Во 2001 година го снимаше The Cat with Hands, каде прави посериозна симбиоза на играна со анимирана форма, близок на поетиката на Едгар Алан По, во кој една мачка со човечки раце е извлечена од бунар, за кое преданието говори дека ќе морфира во човек, кој беше награден на Фантаспорт. Филмот со кој го запознав морничавиот свет на Морган, кој до ден денес ми е еден од најомилените од него, го снима во 2003 година и гласи The Separation. Наратив
сроден на Dead Ringers, кој ќе го употребат тул за видеоспот за нивната композиција Right in Two, во кој возрастни сијамски близнаци се разделени од детство, кои посакуваат да бидат сошиени заедно, добитник на BAFTA и победник на Black Nights во Талин. Од 2004 година го снима играниот хорор филм Monsters за дете кое се обседнува со пронајдената глава од патка во дворот, кој јавува тенденции на убивање на животни со бујна имагинација, во која убиец ќе дојде во неговиот дом и ќе ги расчеречи мајка му и сестра му. Од 2009 година сними уште еден краток игран филм, Overtaken, во кој една девојка наоѓа интергалактичка мембрана на крајбрежје, која штом ја стави на лицето, ќе го предочи нејзиното грозоморно минато. Играни филмови во кои сепак наоѓа место да оживее некое анимирано битие. Обратно пропорционално е тежиштето на анимираниот филм Bobby Yeah, кој го работи во 2011 година, филм кој сведочи за светот на ноќните мори, кој го оживува Морган, во кој едно нечовечко битие се соочува со трансформацијата на миленикот на едно бебе со крилја, кој ќе доведе до губиток на сепството и здобивање на нов облик, филм кој беше прикажан на Sundance. Обседнувањето на автор со неговата креација е концепција која ја разработува најпрвим во прекрасниот Invocation од 2013 година, во кој додека се фотографира плишано мече, за да се произведе стоп-моушен анимација од него, камерата го зема својот данок во крв и секој фрейм е парче месо која го пресоздава во месест облик, за додека трансформира во нова креација да го нападне создавателот и него го анимира како субјект во стоп-моушен филм, која е адекватна предложка за новиот филм на Морган, која ве охрабрувам да ја погледнете затоа што ќе бидат најдобро потрошените 3 минути од вашиот живот. Наредната година беше составен дел од хорор антологијата Abysses of Dead 2, кому му припадна буквата D, за која го сними D is for Delused, во кој тројца измачувачи откако ќе го убијат битието со помош на еден джиновски подземен инсект, ќе му се понуди можност да го прехрани со пресечените глави од неговите измачувачи, додека и самиот не биде вшмукан во него, воден од реваншизмот. Во 2017 година го сними Belial's Dream, оддавајќи почит кон ликот од Хенел Лотеровиот Basket Case, првиот од неколкуте филмови работени за Arrow, кои се додатоци на култните изданија, филм во кој пресечениот деформиран близнак има ластивен кошмар во кошмар. Наредната година го сними To Dust Nightmares, филм за расцветување на закопано тело во подземјето, а во 2019 сними уште едно дело од кошмарното подрачје на култен лик, овој пат убиецот Шрам од истоимениот филм на германскиот крал на подземјето Јорк Будгерайт во анимираниот Tomorrow I Will Be Dirt, каде во задгробниот живот Шрам во вонтелесен облик е заглавен во еден Eraserheadовски свет, каде е манипулирано чудовиште од фиока, за во мракобесието да се наблюдува себе си додека го прикова половиот орган на маса, и 2010-тите ги започна со Channel X Cartoon Show, каде едно месесто битие гледа 2D анимиран филм на ТВ пред да се самоубие во анимацијата во мешан медиум. Пред да го издаде новиот филм објави анимирање на ползачка коса во They Have Changed Their Faces, како и музичко видео за композиција на Ray Incident. Сон на секој аниматор е комплетирање на долгометражен филм, кој се оствари за Морган, но со помош на шематско наративно течение, во кое предвидлив е процесот на робување на креацијата и постепениот губитек на здраворазумието, во крешендо од крв кое се темели на проверени жанровски тропи, лимитирајќи го експериментирањето на Морган во создавање на иманентните пеколи, кој способен е да ги произведе, за да креира нешто невидено, како што направи во минатото. Само уште Морган да ги анимираше поредните ликови и се ќе беше окей. Филмот ја имаше својата премиера на Fantastic Fest, каде Морган беше награден за најдобар режисер, а потоа се прикажа на BFI и беше награден на најзначајниот европски жанровски филмски фестивал во Sitges. Продуциран и дистрибуиран е филмот од BFI, Wild Bunch и IFC, за да заврши на специјализираниот стример за хорор филмови Shudder. Чудовишен долг филм, кој ги тенчи границите на играната и анимираната форма, овозможувајќи поглед во обсесивноста на уметникот за градење на собствениот стил и создавање на препознатлива творба, која штом се оживотвори, ќе започне да го моделира по имањето на нејзиниот создавач. Ако морам да го еволуирам, тогаш стоп моушен од мене има 4 од 5. Доколку ви се допадна 312-тото издание на дигиталната архива Видеологија, лајкувајте го видеото, споделете го и следете го каналот. Последете и поснатите рецензии на виртуелната полица. И благодарам за вниманието. Поздрав!